Над 20 уметнички дела со мотив убавините на Леснова и Лесновскиот манастир од денес се изложени во фоајето на Штипскиот дом на култура. Оваа поставка е дел од минатогодишната 26-та поред Лесновска ликовна колонија, на кој учество зедо 18 ликовни уметници, меѓу кои сликари од Бугарија и Русија. Работеа во акрил и масло техника на платно, имаа зададена тема, тоа беше Лесновскиот манастир, околината на Лесновскиот манастир, карпестите предели на село Лесново и старата архитектура на Лесновската куќа, кои се и секогаш мотивација и инспирација на сите уметници кои доаѓаат на колониите во Лесново и преку своите уметнички дела го анимираат овој наш културен регион. Во меѓувреме започнати се и подготовките за овогодинашната ликовна колонија. Од 5 јуни до 1 јули во Лесново покрај ликовни уметници од Македонија, своји уметнички дела ќе создаваат и уметници од Русија, Англија, Бугарија и Србија. Од среда пак во фоајето на Домот на културата во Штип ќе биде отворен и саемот на книгата. Скоро сите издавачи од Македонија ќе имаат свој штант на кој што ќе ги изнесат, изложат своите најнови изданија и оние што се хит, кои што сметат дека можат да бидат избор на читателите. Се планира овој саем да прерасне во традиционален.